Речеме, една таква крава чини околу 2000 евра. И за набавка на, например, 20 крави се потребни 40.000. Од тие 40.000, 80% ќе ги покрие државата или 32.000 евра. Само 8.000 евра треба да ги покрие сточарот, собственикот, чиј што собственост ќе бидат. А и тие 8.000 може да ги земе од Банката за развој на Македонија, со 2% камата, каде што се обезбедени околу 10 милиони денари за ваква работа за давање на поддршка на сточарите.